Европската Унија со финансиска поддршка во износ од 9,8 милиони евра за санирање на штетите од поплавите во Македонија, а износот ќе биде исплатен во две транши. Договорот беше потпишан денеска во Секретаријатот за европски прашања. Парите првично беа обезбедени за да им се излезе во пресрет на семејствата и да се надокнадат првичните штети во земјоделството во подрачјата на Пелагонија и Струмица, каде поплавите настанаа во јануари и февруари годинава, и во месец август во Тетовско. Од финансиската поддршка најголем бенефит ќе имаат жителите на Пелагониско, кои беа најпогодени во поплавите. Во периодот јануари-февруари во Македонија имаше проценети штети од поплавите во висина од 35 милиони евра, а проценката се однесува на првичните штети, штетите во земјоделството и во инфраструктурата. Првиот дел од помошта на Европската Унија во висина од 3 милиони 12 500 евра е наменета за рехабилитација и реконструкција на транспортната инфраструктура. Градежните работи ќе се спроведуваат преку UNDP во соработка со националните партнери. Во текот на наредните две години, помошта од Европската Унија за поплавите ќе достигне до 9 милиони 831 261 евро. Владата на Република Македонија досега исплати вкупно 314 милиони и 500 илјади денари на 2861 лице како обештетување од годинешниве поплави.